Стана мода луксузните производители на автомобили да подготвуваат специјални изведби со висока цена, но Rolls-Royce ги надмина сите. Неговата најнова креација, наречена Boat Tail, чини неверојатни 20 милиони фунти. Британците не споделија со што сѐ ја оправдуваат енормната цена, навестувајќи ни дека треба да бидеме среќни што воопшто можеме да видиме како изгледа. Имено, ќе бидат направени три примероци, но купувачите на преостанатите два не сакале да дозволат тие да бидат прикажани на јавноста дури ни со фотографии. Нормално, ќе се разликуваат еден од друг според желбите на нивните сопственици, а заедничка ќе им биде техничката основа од Фантом, долга 5,8 метри. Покрај супер тенките лед светла, најзабележлив е уникатниот заден дел, чиј капак, обложен со благородно дрво, се отвора како крилја на пеперутка. Во него е сместен пикник сет кој се состои од две столчиња и чадор за сонце направени од карбон, два ладилника и луксузен комплет чаши и прибор за јадење. Перформансите воопшто не се битни, бидејќи Rolls-Royce Boat Tail е најскапиот автомобил на светот.